Испораката на огревното дрво за следната грејна сезона во Струмичко тече според предвидената динамика, информираат од јавното претпријатие Македонски шуми, подружница Шумско стопанство Беласица, Струмица. До сега биле направени договори за испорака на околу 4000 кубни метри буково огревно дрво, од кои на потрошувачите се испорачени 700 кубни метри, односно количината која е платена, а во овој период со подобрувањето на временските услови ќе отпочне испораката на дабовото огревно дрво, информираат од Шумското стопанство Беласица. Паралелно од јавното претпријатие Македонски шуми, подружница Струмица информираат дека и понатаму активни се дрвокраците, а како критични точки се споменати повеќе локации на планините Огражден, Беласица и Плавуш. Па во Струмица има повеќе критични места, таму кај што е социјалата, значи социјално загрозените населенија. Тоа се на планината Огражден ги имаме три локации. Тоа се Иловица, Дрвош и Нова Мала, односно Висока Мала. Во планината Плавуш имаме загрозување од село Баница, и во Банско од местното население од село Банско. Пак, кои што има дејанија врз планината Беласица. За годинава Шумското стопанство Беласица планира да испорача 5000 кубни метри даб и околу 7000 кубни метри бука. Динамиката на испораката ќе зависи од уплатата на договорените количини. Цената на огревното дрво останува иста како лани. Еден просторен метар дабово огревно дрво се продава за 2470 денари, а буката за 2370 денари. На овие цени се доплаќа уште 150 денари за превоз за секој метар просторен огревно дрво.